Снежна покривка ја обели Македонија. Температури под нулата, а најниската ќе стигне и до минус 16 степени. Македонија е под влијание на влажен и студен бран. Од УХМР велат дека ќе има нови пообилни врнежи од снег, особено во западните делови. Насекаде ќе се формира нова снежна покривка од 10 до 30 сантиметри, а на планините позначителна, над 50 сантиметри. Заради ниските температури ќе има појава и на голомразица. Од петок до недела очекуваме стабилно и суво време, меѓутоа утринските температури ќе бидат доста ниски, а ќе има и услови за магла по отделни котлини. Прогнозираните се некаде од минус 16 до минус 7 во сабота и во недела наутро. Стандардно во Берово, меѓутоа и во Пелагонија, значи, овие температури. Но и насекаде ќе биде многу студено, под минус 10 степени може да се очекува во поголемиот дел од земјава. Снегот и ниските температури на патиштата предизвикуваат сериозни проблеми, како за возачите, така и за пешаците. Додека пешаците се најранлива категорија учесници во сообраќајот, возачите пак се оние кои најчесто предизвикуваат или учествуваат во сообраќајна незгода. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелираат до пешаците како безбедно да учествуваат во сообраќајот. Оставете го мобилниот телефон додека се движите. Расеаното движење е опасно. Останете видливи и дење и ноќе. Носете светла, рефлектирачка облека или предмети. Додадете рефлектирачка лепенка или елек на вашата јакна или торба. Носете соодветни и добро одржувани обувки, за да го намалите ризикот од паѓање на лезгавите површини. Избегнувајте да носите работи поради кои би можеле да го изгубите балансот додека одите. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелира и до возачите во зимски услови да го прилагодат возењето спрема временските услови и условите на патот, да ги почитуваат пешаците и да се погрижат за нивната безбедност во сообраќајот. Пешаците исто така треба добро да проценат кога да тргнат да преминуваат улицата, затоа што коловозите се замрзнати и на возачите им треба повеќе време и простор безбедно да го запрат возилото.